Ова не е прв проект чиј финансира Европската унија. Се надеваме дека сегашната соработка со Македонија ќе биде уште попродлабочена, изјави денеска евроамбасадорот Семуел Жбогар во Берово. Жбогар со амбасадорот на Франција Кристијан Тимоније престојуваат во работна поседа на Беровската општина, каде имаат средба со градоначалникот Драгин Оджински. Помошта на Европската унија на вашата земја е многу конкретна, се разбира од реализација на овие проекти кои што се во директна полза на граѓаните на вашата општина. Ние сме денеска тука во Берово и исто така да ги видиме проектите кои што се реализираат од парите на европските граѓани, тоест од даночните обврзници на Европската унија. Ке се обидеме, нели, во рамките на нашите можности, уште повеќе да го унапредуваме туризмот. А инфраструктурата од Баков Вид се од голема помош за развој на целиот регион. Целта на посетата беше најавената европска инвестиција во висина од 3 милиони евра во реконструкција и изградба на канализациона мрежа во овој дел од земјава. Се работи на проект на изградба и реконструкција на канализациона мрежа за одводнување на фекалните води од градот Берово, селата Русиново, Смојмирово и туристичката населба Беровско езеро, која е во вредност од над 3 милиони евра. Амбасадорите во рамките на кампањата Европската унија за тебе денеска беа во Малешевијата или Македонскиот исток. Целта на ваквите работни посети е да ги информираат македонските граѓани за помошта на Европската унија што ја нуди на Македонија. Кампањата стартуваше на 27 јануари годинава од Кичево. Берово е третата општина на агендата на Жбогар и Тимоније.